се работи за ситуација која што заслужуваат граѓаните на двете земји да ја знаат целата вистина. И од тој аспект имаме заеднички ставови дека треба да има меѓународна истрага или поканети меѓународни представници кои што ќе ги соочат сите елементи и ќе ги дадат одговорите на прашањата кои што граѓаните ги заслужуваат и од Република Косово и од Република Македонија.